Ќе добие ли општина Берово наскоро нова автобуска станица? Имено доколку општината го измени новиот генерален урбанистички план и во скоро време се најде инвеститор на десниот дел на кејот на реката Брегалница во централното градско подрачје, ќе се отпочне со реализирање на проектот за изградба на новата автобуска станица, истакна градоначалникот Драги Наџински. На Берово е потребно да се обнови новиот генерален урбанистички план, тоест и самиот опфат да биде проширен, зашто сакам да кажам дека тука се опфанети и новите индустриски зони за лесна индустрија. По течението на река Брегалница, левиот дел од кејот на река Брегалница треба да отпочнеме што побрзо да го дозавршиме до здравствениот дом, тоест до мостот на здравствениот дом, зашто таму и не се предвидени некои други градежни активности. А другата страна, тоест десниот крак на кејот на река Брегалница, мислам дека треба да исчекаме, сме во очекување на реализирање на изградба на нова автобуска станица. Кејот на реката Брегалница во централното градско подрачје во Берово минатата година беше успешно реконструиран со финансии од Европската Унија во рамки на ИПА програмата за прекогранична соработка. Така да, за граѓаните кои, еве, сакаат слободното време и летните топли часови да ги поминуваат покрај река Брегалница, мислам дека тоа ќе го овозможиме по левата страна на кејот, а се надевам дека ќе се изнајде инвеститор да може да биде реализирана и другата страна. Во завршна фаза е изградбата на двата значајни објекти, новоизградената капела и домот за сместување на стари лица. Инаку, општина Берово е позитивен пример во државата за користење на средства од предпристапните фондови на Европската Унија.